Почитувани, левичарите од Алиекспрес како Реџеп Исмаил го покажаа вистинското лице. Близу 300.000 денари повлекол и тој од благајната на Левица. Раководството на Левица го покажа вистинското лице. По Апасиев, Крмов, Мојсовска, Мециновиќ и Реџеп Исмаил брцнал во медот на Левица, инкасирајќи близу 300.000 денари. Врз кој основ Исмаил подигнал слични цифри на суми изминативе години? Повторно поставуваме прашање во јавноста: дали можеби и Исмаил е сметководител во Левица? И секако, ако и тој е сметководител, дали знае дека тоа е противзаконски? Или за раководството на Левица тоа не важи? Почитувани граѓани, не е проблемот доколку левичарите од Алиекспрес земаат средства од нивната партија. Проблемот е што се лицемерни, дволични и шарлатани. Проблемот е што додека ги напаѓаат нивните колеги во собранието за патни трошоци, тие ја цицаат својата партија зад завесите. Проблемот е што глумат скромни, а купија недвижен имот во договор со извршител по три пати пониска цена. Левичарите од Алиекспрес се прочитани. Ви благодарам.